možete da mi kažete nešto poveće za to, a kako mu vašata strategija za reformi u obrazovanijeto se tretira мултикултурализмот и недискриминацијата во училиштата, особено ако зборуваме за основните и средните училишта, дали и колку можеме да очекуваме намалување на дискриминацијата и тенденциите кои се спротивни на мултикултурализмот, на вредностите и на принципите на мултикултурализмот во нашето општество? Благодарам многу прво за организација на една ваква дебата на толку важна тема, затоа што системот се обидува да се исправи пред овие предизвици, но исто така е многу значено да јавната дебата во континуитет се случува зошто недискриминација треба да биде актуелна тема во континуитет и зошто дискриминирачки содржини не сме да имаме во образовниот систем. Сите бевме сведоци дека со години објавувавме слики на дискриминирачка содржина во учебници. А денеска водиме дебата за тоа каква форма на учебници треба да имаме, при тоа секако зборувајќи за едно законско решение кое што експлицитно превенира внес на ваков тип на содржина во образование воопшто, во сите наставни материјали, сите учебници и целата дидактика. Она кое што е значено дека досега само проектно се дискутирало за овие прашања. Имаме различни типови на проекти, некои од нив дури и како грантови шеми позиционирани во закон, но сепак се само за некои училишта. Каде што се зборува за мултикултура, каде што се зборува за интеркултура, каде што се зборува за недискриминација. Но во новата концепција за основно образование, за прв пат, еден од основните столбови е интеркултурализам. Кога ме прашуваат како може во концепт за образование на почетокот да има родова равноправност, интеркултура и инклузивност, дали тоа е некој граѓански концепт, велам, ние сме граѓанска држава. Да, концептот е граѓански, граѓанско образование, образование кое што целосно и согласено со уставот на државата мора да постои. Затоа што вие не може да носите закони, да ратификувате конвенции за недискриминација, почитување на различностите, инклузивност и така натаму, а при тоа во образовниот систем да имате така убави закоравени содржини кои што се не само што дискриминираат, туку и навредуваат и од друга страна директно создаваат атмосфера за непочитување, нееднаквост помеѓу едни и други групи на ученици и притоа тие научуваат дека треба да живеат во некои паралелни светови, наместо во школу да ги научиме да живеат едни со други и да придонесуваат за развој на оваа држава. Така да концептот нов за основно образование токме во оваа насока, да создаде услови за учење, но притоа и да ги научи на основните граѓански вредности кои што се уставно загарантирани. И целата оваа реформа и сите овие дебати кои што се случуваат во јавноста, не смееме да ги гледаме само од аспект на политика или од аспект на закон. Ова се вредностни поместувања кои што се во интерес на почитување на сите групи и затоа битката е толку силна, но затоа па сме и толку обединети, толку цврсти во идејата дека нов систем на образование кој што ги почитува сите и ги вклучува сите мора да има. Благодарам. Благодарам. Јас, дали имате можеби временска рамка во која ќе го реализирате, ќе ги реализирате овие содржини, односно овие чекори во превенција од дискриминација и промоција на европските вредности, на мултикултурализмот како дел од европските вредности во образованието. Дали можете да ни дадете назнака кога отприлика можеме да очекуваме квалитативен скок во таа насока? Предвидената рамка за имплементација на новата концепција, каде што целосно нови содржини и програми се воведуваат, е 5 до 6 години, вовед од 1 до 9 одделение. Одиме етапно, ова учебна година 21-22, следнава која што доаѓа, одиме во 1 и 4 одделение и така сукцесивно секоја година додаваме по одделенија дополнителни, за да може да во период од 5 години и достигнеме целосна трансформација. При тоа, тоа значи и осовременување на наставниот кадар и дополнителни обуки, но исто така и нови материјали и опремување на училиштата, за да целата ова концепција биде пропратена и со подобра атмосфера за учење и стандарди за учење во училиштата. Уште едно кратко прашање, дали во меѓувреме, доколку граѓанските организации, експертите, академскиот синдикат и други релевантни инстанции забележат ургентна потреба од некакви модификации во курикулум,
во учебниците, во образовниот систем, може би модификација во однесувањето на на наставниот кадар, колку има Министерството ресурси, односно капацитет да интервенира адхок во итни ситуации. Тоа и до сега го покажавме, но тоа повеќе се сведува на политичка волја да нешто се промени, затоа што веќе два учебника кои што имаат навредлива содржина, едниот во однос на жените, другиот во однос на една етничка група, албанците, во нашата држава ние ги повлековме. И тоа е покажување на волја нешто да се смени, но системското решение е во Законот за учебници, каде што за прв пат се поставува и филтер за проверка на тоа што е напишено внатре, низ очила на недискриминација, човекови права и интеркултура. И мислам дека тоа е она решение кое што ни е потребно, ама веднаш по поминувањето на тој закон, сите наредни содржини веќе нема да може да има таква содржина или ќе има дополнителен преглед низ очила на недискриминација, а се што ќе се забележи, ние и сега кажуваме дека ги повлекуваме тие учебници, дека се прават дидактички прирачници, се спуштаат во училиштата и се учи по нив, при тоа за да тие учебници може да не бидат веќе во употреба, иако е значено многу да се работи на обука на наставниот кадар, кој што некогаш и да го тргнете учебникот, тој сепак продолжува со употреба на не на самиот учебник, затоа што е тоа забрането, но сепак истите тези се обидува да ги протне ни своите предавања. Така да мислам дека имаме еден долг период на рехабилитација и модернизација на нашето образование, а со тоа и на создавање на ненасилно интеркултурно општество.